Како што ние и сме информирани, сме информирале, значи, оваа година не организиравме ниедни прослави, токму поради состојбите. Немавме ниеден културен настан под наша организација и целиот буџет што го имавме за овие настани, вклучувајќи ја и Новата година, и прославата, и китењето на градот, значи сите тие средства ние ги ставивме во други програми. Така да, дефинитивно и ние се приклучуваме кон тоа барање за да ги избегнеме сите тие собирања, пошто најпрво се многу ризични. И втора работа е дека од бројките, луѓето кои ги губиме, значи, тоа се наши граѓани и мислам дека ова е година со многу болка за да имаме нешто што многу да прославиме. Тоа што е многу важно сега е да успееме да излеземе здрави во што поголем број од оваа година, додека време за прослави секако дека ќе има во иднината. Но сега веќе очигледно е многу ризично собирањето во кое и да е место, или дома, или надвор.